Znajúšiť ja Tebe, Gospodi, Trojiče spojí na misia pokone. Prigotvete go pato na Gospod, kako primilik na sluga barak i kreštanijeti što ne znaješe za gre. Gospodi, trojičesko je javis ja poklonenije, roditele i Bog glas videte slovavše tebe, vozljubljenago tja sina imenuja, i dugo vidje golubinje. Znajušiť ja Tebe, Gospodi, Trojičesko i na misia poklonenije. Roditele, Boga, svidetelstvo vaše Tebe, Vozljubljenog Gracija. Tradicija da produžuva so spuštanje na krstot vo selo Vrate. Sekoja godina dobija bakšiši, nagrade, mladite, davame ruček, одиме се по кумот, да повикаме кумот, значи со крстот,
И така, така се одвија тие работи. Традицијата продолжува, значи 10-11 година ни е ова традиција поред. Честитки до сите православни верници за Богојавление денеска за и тоа. Каква е посетеност? Колку младите се интересираат да го продолжат? Да. Младите во нашето село се доста заинтересирани. Значи особале се труда да помогнат за фрлянето, за спуштането на крстот. Млади се пријавуваат, денес имамо три млади момчиња кои ќе се фрлјаат по крстот. За до година имамо нови, така секоја година, мислим традицијата ќе продолжи се дур постоиме. Зашто ти Бог безпочетен искажу, си дошол на земја да се примил ликна слуга и човечко подобие, зашто поради милосрдијето на твојата милост, владико, не претрпе да го бијаш родо човечки смачуван од ѓаволо, но дојде и не спаси, а исповедаме благодата, ги проповедаме милоста, не ги креваме, не ги криеме доброчинствата, ти си ја ослободи у природата наши од руци, освети утробата на света Дева, со твоето рагање целата твар ти пе тебе кој си се јавил, зашто ти нашиот Бог си се јавил на земјата, си поживеа меѓу убување благословени Јорданово направи извор на чистота дар за светување, за ослободување од гревови, за исцерање од болки, да биде убиствена за бесовите. Не пристапне за противничките си ни исполнета со ангелска сила, па сите кои црпат, се поросуваат неа да има за очистување на душите и телата, за исцерање од болки, за светување на домовите, да се како особена полза, зашто ти си Бог
наш кој се вода и дух си обновил светената крев наша природа. Ти си нашиот Бог кој се вода го потопи гревот. За времето на Ноја ти си нашиот Бог преку Мојсија го приведе еврејскиот народ из морето и го ослободи од фараоновото робство. Ти си нашиот Бог кој го раскрши каменот во пустињата и потекоа води и потоците се наводни и ги насити твоите жедни слуги. Сами сега влади ко свети ова вода со твоја свету. Сами сега влади ко свети ова вода со твоја свету. Сами сега влади ко свети и благослови ова вода со твоја свету. Дај ја сите што се допираат до неја пијат се мијат се на осветување здравје, очистување благословение спаси го високо просветениот митрополит на Жиосиф. Сиот свештенички, дјаконски, монашки чин, спаси ги Господи, помилуј. Здраво, јас сум Робер Видојевски од село Ратае. Имам 15 години, многу сум среќен што фатив крстот. Би сакал да ми донесе здравје, среќа, љубов, беречет, мир и се што е на љубав. То. Прв пат го фачам, а трет пат рипам. Господи, Троичесто е јависја, поклоненије, родителе Бога, свидетелство ваше тебе, возлюблена готја, сина име Доја, и дугло виде Богу вине, и свесто ваше словесе убеждение. Ја влесја, Христе Боже, и мир просвеште и слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нині і присно, і во веки веком памен. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Отче благослови. Христе Боже наш, благослови гадењето и пењето от Твоите раби, на ова празнична трпеза, што си свет во светите почиваш, Тебе слава Ти вознесуваме, со безпочетниот Твој Отец, пресветиот благ, животворен Твој Дух, се и секојаш и во вечни векови. Амин. Чести празник, Бог се јави. Амин.